Македонците масовно се иселуваат од државата. Рапидно расте бројот на млади кои ја напуштаат родната грудка, а во потрага по подобар живот повеќе не ги бираат како некогаш преку океанските земји, туку европските. Од агенцијата за иселеништво нема точни податоци за бројот на иселени, но велат нагло расте нивниот број. Она со што располагаат се податоци кои се базирани на внатрешните пописи од државите во кои македонците се иселиле, но се доволни за илустрација. Во Германија на пример живеат над 100.000 македонци, а во Италија 77.000. Веќе новите генерации поблиску им Европа, они се селат во Европа, додека во Австралија, Америка имаме постара диаспора. И таму имаме многу асимилирани генерации, што се обидуваме преку нашите програми за изучување на мајчин јазик да го намалиме. Значи имаме изгубени генерации кои што престанале да се поистоветуваат со нашата држава. Оние кои што заминале не можеме да ги натераме да се вратат, вели Шалваринов. Единствено можеме да се обидеме да ја намалиме асимилацијата, да се поистоветуваат како лица кои што дошле од Македонија. Ќе успее ли државата со буквари, сликовници и прирачници кои Министерството за образование ги подготвува за селениците да ја спречи асимилацијата, а децата да го сочуваат идентитетот, јазикот и културата? Оние кои долги години живеат далеку од Македонија, ги прашавме како е да се биде иселеник и дали е тешко да се брани македонштината надвор одлениците на нашата земја. Нема од кого да ја браниме. Ние сме таму признати како... Тоа е друго. Ние сме таму признати како македонци. Ние сме интегрирани, ние сме вклопени во... И младиве што се дојдени во друштво се вклопени и работа. Нема, никој не прашува дали си македонец, него како работиш. Македонија е една од земјите не само во регионот, туку и во Европа, која е типично иселеничка земја. Проценките говорат дека бројот на иселеници во диаспората се движи околу 30 милиони, или колку 15 Македонија.